И пешаците се неодговорни учесници во сообраќајот. Не сите минуваат на места обележани за премин на улиците во градот. Ова го покажа последната петчасовна акциска контрола на сообраќајната полиција во Штип. Од извршената контрола санкционирани се вкупно 28 пешаци кои што го поминале коловозот надвор од пешачки премин. Сообраќајна поука или издадени налози за наплата на глоба се мерките што полицијата ги превзела против прекршителите на ова сообраќајно правило. Сепак, за да се избегнат казни, а и за поголема безбедност, пешаците треба да бидат одговорни учесници во сообраќајот, порачаа надлежните. Апелираме до пешаците за одговорно и внимателно учество во сообраќајот, бидејќи грижата за одговорно и внимателно учество не е само грижа на возачите како учесници во сообраќајот, туку и на пешаците. Пешаците кои одбегнуваат да ги користат пешачките премини, популарно наречени зебри, и ризикуваат да скратат пат, минуваат среде улица, сносат одговорност за последиците, а за непочитување на одредбите од Законот за безбедност во сообраќајот и да платат глоби. За овој сообраќаен прекршок глобата е 30 евра.